Спортската редакција на М-Нет преку своите текстови најавуваше тешка, беспоштедна, бескомпромисна, возбудлива, интересна и до крај неизвесна жешка фудбалска второлигашка есен на добриот Стар Исток. Преку остварените контакти со официјалните лица со скоро сите клубови се направи скенер, при што се дојде до констатација за силината и традиционалните вредности на овие некогашни респектабилни екипи. Првите четири кола тоа на дело го покажуваат, особено за вчерашниот натпревар на Градски во Штип. Брегалница важеше за апсолутен фаворит. Тоа останува и понатаму, но некако изненади тимот на Осогово, кој во претходните три кола имаше доживеено два порази и освои само бод, и тоа против тимот на Китго во Пехчево. Ни најголемите песимисти не се надеваа на кикс на Брегалница и загуба на два планирани бода. Брегалница играше, имаше иницијатива, создаде и прекрасни шанси, но неефикасноста или немањето на среќа итекако влијаеше на резултатот. Од друга страна, фанатичната борбеност и пожртвуваност на играчите на Осогово, како да ги изненади сините, кои како да беа исфрлени од колосек, ем од борбеноста, ем од можеби претераните прекини поради повредите. Како и да е, добро е што вакви киксови се случуваат во почетокот на првенството, за да се анализираат и поправат евентуалните грешки. Брегалница во водство од 1:0 дојде со голот на Антонио Митрев, постигнат во 58-та минута. Играчите на Осогово го израмнаа резултатот на 1:1 во 64-та минута преку Илија Далчевски. Сега следува нов тест за Брегалница со гостување кај директен конкурент, екипата на Тиквеш од Кавадарци. Неофицијално се шушка дека натпреварот Тиквеш Брегалница ќе се одигра во Росоман, каде што пак информациите велат дека теренот е катастрофа. Дали има вистина во ова, наскоро ќе се дознае, но не е лошо Брегалница да тренира и да се запознае со некој лош терен, за да не биде изненадена. Еве ги комплетните резултати од ова четврто коло. Китго Тиквеш 0:3. Победа Плачковица 0:0. Росоман Каменица Саса 3:2. Слога Виница Кожух 1:1 и Брегалница Осогово 1:1. Табела. Тиквеш и Брегалница го делат првото место со по 10 освоени бодови, со мала предност на гостите од Кавадарци, односно екипата на Тиквеш, која има подобра гол разлика. Третото, четвртото и петото место го делат Победа, Слога Виница и Росоман со по седум освоени бодови. Шесто место за Кожух, пет. На седмото место Каменица Саса има три бода. Осмо место и девето делат Осогово и Китго Пехчево со по два бода и на последното, 10-тото место, тимот на Плачковица од Радовиш со само еден освоен бод.